Поднесуваме иницијатива за измени и дополнување на Кривичниот законик до ресорното Министерство за правда и до Министерството за внатрешни работи, каде што ќе бараме посебни квалификации на одредени дела, посебни квалификации на делото борба со животни, исто така ќе бараме напуштањето на животни да биде кривично дело, наместо како што до сега беше прекршочно дело. Се надевам дека овој суд за прв пат во историјата ќе изрече затворска или ефективна казна затвор за овој вид на кривично дело. Досега, по мои информации, за ова кривично дело во Република Македонија не е изречена ефективна казна затвор. Меѓутоа, начинот на кој е сторено делото, јавноста имаше можност да се запознае со снимките, суровото постапување, без ни најмалку човечност на едно куче кое е пријателски расположено, мафта со опавчето, да му нанесеш такви маки, со денови да се мачи и на крај да настапи, за жал, смрт.